односите помеѓу државите, натрево државите и помеѓу заедниците се рефлексија на историското минато. Она што е основа на овој дел на Балканот, значи зборуваме за така наречен Западен Балкан од Босна до Македонија, основата е таа османско владење. И тука се разбира дека добро е познато кој бил системот на управување со заедниците на османските властодржци. Тој бил систем на така наречени милети, односно на религиски заедници кои што имаат автономија во однос на уредувањето на односите во рамките на таа религиозна група. Се разбира, муслиманите како доминантна сила во Османската империја имаат повеќе право од останатите, во различни форми. Значи, тука не станува збор за еднакост помеѓу заедниците, но таа повластена положба на муслиманите не е некоја екстремна и не ги нарушува внатре односите во самите религиски заедници. Овој систем, значи, на управување со заедниците кој што е историско наследство на Балканот ги исклучува жените by default што се вели на англиски и на некој начин е многу јасно дефинира како конзервативен систем. Ние денеска на Балканот се уште сме длабоко патриархални и длабоко конзервативни по убедување, значи тоа се убедувањата на мнозинството на граѓани и тоа е тешко променливо во доглед на имена. И покрај тоа што ние да речеме од 91-ва сме го зацртале тој пат дека градиме либерална демократска држава, кај нас либерализмот е далеко надвладеано малцинство и во принцип превладуваат конзервативните и традиционалните сваќања. Така што во основа дури и самиот пристап кој што либерализмот го има во однос на еднаквоста на граѓаните, тешко се спроведува, бидејќи постојано во политиката и во политичкиот дискурс се имате барања на колективитети и на групи. Значи, барањата се однесуваат на групни права, наместо на индивидуални права на граѓанинот, без разлика на неговото или незиното потекло. Тие се значи, параметрите во кои што функционира Балканот и кои што заради оваа историска перспектива, историско потекло, тешко, брзо и наскоро ќе се променат. И ќе имаме доста долг пат да го трасираме пред да дојдеме во ситуација, дури во овие либерални кругови, какви што е време и форумот, како што е панелот, да се најдеме во ситуација да имаме еднаков број на жени и поголем број на жени кои што ќе дискутира. Како и да е. Формалностите на договорите кои што се утврдени на Балкана, дали е тоа Дейтонски, дали е тоа Охридски, дали е тоа Бриселски договор, се формалности кои што повторно се фокусираат на групните права и кои што повторно се однесуваат на доминантното потекло на заедниците, во смисло на тоа дека тие се сваќаат како етнорелигиски и машкоцентрични, ако може така да се изрази.